EU Farmer овој пат во Штипскиот регион во потрага по млади земјоделци кои што имаат земено механизација од ИПАР програмата. Дојдовме на нивите на Александар Митев, кој што во моментов ги подготвува за есенската сејда. Ајде, добар ден! Добар ден! Како сте? Добро! Тони сум јас. Александар. Драго ми е, ајдлија работа. Амин. Да ви се враќа. Фала. Да се роди ова што ќе се посее. Чувте Господ. Ова е сега практично ѓубрење. Да. Така? Припрема за сејда. За есенската сејда. Условиве оптимални? Оптимални. Добри. Да не спазиме рокавите, да не ни заврне. Значи, времето се погоди, точно е сега за оваа дејност. Точно се. Александар, најпрво мора да ти признам дека ми е многу драго кога ќе видам млади луѓе по македонските полиња кои што решиле сериозно да се занимаваат со земјоделство. А навистина да се занимава човек сериозно со земјоделство треба да има и добра механизација. Пред малку имав можност да го пробам овој трактор, ова е вистинско чудовиште од земјоделска машина. А да, добро земјоделие без добра механизација не може, како што... Што гледате, го пробавте тракторот, мислам дека е совршен. А самите не бевме мокни да го купиме. Затоа во пресретни излезе Агенцијата за финансиска поддршка и Европска унија, односно проектот е кофинансиран од Европска унија. Дел од средствата бевме аплициравме и дел од средствата половина ни ги вратија. Значи навремено. Океј. Okay. Колку чинеше овој трактор реално, а колку ви вратија? Реално, овој трактор го плативме 22.000 евра или 1.320.000 така некаде, а ни вратија 720.000. Или во проценти? Или во проценти 55% од инвестицијата. Ви... Со тракторот исто така зедовме и тенирача, можете да видите, и плугови, значи турски. Дали кога аплициравте за ИПАР програмата, имавте некакви проблеми со кои се соочувате? Благодарение на агенцијата во Штип, водена од Илема Родов, за сите проблеми што се соочивме, тие беа тука да ни помогнат и тоа не само во работно време, кога и да ги побаравме, секогаш беа достигни за нас. Документацијата ја собравме, испративме, ни одобрија, подпишавме договор, по определен рок дојде контрола, исконтролира и парите ни беа префарлени на трансакцијска сметка. Рековме ова чудовиште од трактор, чие производство е? Која е моќта на ова возило? Ова е Ландини, Технофарм, италијанско производство, 75 конски сили со предна волша. И тоа. Добро. Дали е погодно за овие површини? За моите површини е погодно, значи на нас не ни треба трактор што е над 100 коња, затоа што претежно, како што кажав, обработуваме фуражни култури детелина, да може да го користиме и за косење, за балирање и за сите пропратни активности. Колку површина обработувате? И што конкретно садите на овие површини? Значи, комплетно обработуваме околу 42-3 хектара, од кои најголемиот дел, околу 20 хектара, се под фуражни култури детелина, а 12
до 15 хектари, зависи от годината, са житарици. А останати отдел са компир, винова лоза и тоа. Во целина е тоа. И дел некои ситни површини, пипер, такво нешто. Овде гледам, имате покрупна површина. Сето ова е ваша земја или имате и на други места земја, па на еден начин разцепканите парцели ви прават и проблем? Точно е дека разцепканите парцели ни прават проблем и местото на оддалечено, значи ова парцела е наша парцела, значи ја купивме изминатата година. Имаме државно земјиште во местността вика на Долни Балван село. И во селото Аргулица исто така имаме површини. Што ни оддалечува и транспорт, и време, и место не са на едно место. Значи, овие парцели са поголеми, во Балван имаме поголеми парцели, а во Аргулица са мали парцели. Овие површини што сега во моментов ги обработувате овде, как гледам и ѓубре се расфрла по нивата, за што конкретно ќе бидат засадени? Ово овде е за јачмен. Истиот го користиме собствена фарма, имаме за крави, производство на крави и маторици. За собствено производство дел, ако остане, затоа што не е фармата со голем капацитет, ќе го користиме за продажба. Да ви правите анализа на земјиштето и да, точно да знаете дека е ова место баш погодно за јачмен? Да, да. Секоја година правиме анализа на земјиштето, фрламе соодветни ѓубриви како што се за него, значи спрема анализата што излезе. Користиме семенска рова, заштитуваме правилно и имаме добар принос. Колка ви приноси? От 4 до 6 тона по хектар на јачмен. А наводнувате? Не. Овде не наводнуваме, а фуражните култури, детелини, компир, тоа го наводнуваме. Таму во Балван има систем за наводнување, во Аргулица имаме покрај река Брегалница се со агрегат и така наводнуваме. Ова рековте вие за собствени потреби, практично за фармите што ги имате во Аргулица. Планирате нешто да се проширувате со фармите? Планирате ли некогаш да аплицирате за ИПАР? Да, планираме да прошириме фармата. Купивме градежно земјиште во Балван на 10 декара. Но имаме мал проблем што веруваме дека властите ќе го решат, тоа е дека се уште општина Долни Балван нема урбанистички планови и поради тоа што немаат урбанистички планови, ние сме на некој начин хендикепирани, не можеме да почнеме, но исто за да можеме да користиме пак фондови нели од ИПАР, мора да има градежни дозволи, се да е како што треба. И надеваме се дека убрзо време ќе се заврши и тоа. Дека ќе се донесе урбанистички план и дека ќе можеме да направиме поголема фарма. На одредени места из Македонија, одредени фармери велат дека се соочуваат со проблемот наречен работна сила. Како е кај вас состојбата? Истиот проблем како и секаде го имаме и ние овде. Значи, со развој на техничко и индустријските зони се намалува работната снага за земјоделие. Луѓето одат по конфекции, таму се со ограничено време. Кај нас имаме некој ден со повише работа, некој ден со помалку работа. Така, но сепак се снаваја. Факт е дека климатските промени се сериозен проблем за македонското земјоделство. Каков е твојот став за осигурување на посевите? Редовно осигуруваме, значи имаме штети секоја година и овде владата помогна, значи 60% не се малку. За површини како ова не е логички да ја оставиш не осигурување, значи оваа година осигуравме, бевме погодени од невреме град. Дојде компанијата осигурителна, направи проценка, благовремено ни беше покриена штетата, а се многу мали пари наши што треба да се уложат за земјата. Значи 40% се или за оваа површина некаде околу 11-12 000 денари, а имаш сигурност, значи, на род, на се. Значи, отприлика со десетина илјади денари осигурувате производство отприлика околу десетина илјади евра? Точно. Точно така. Во осигуруваме производството. Значи со наши са 10 до 12 000 денари. Државата покрива, значи некаде околу 16-17 000 денари. Државата ги дава на осигурителната компанија. А нашето производство е сигурно.
Може ли реално да се живее от земјоделство? Да, може и то добро може да се живее. Ама само да се разбереме со правилна обработка на земјата, со правилно исхрана на добитокот и со навремено ѓубрење, навремено сите активности што се да се обавуваат по земјоделски календар и може добро да се живее. Сметате ли дека е потребна дополнителна едукација на земјоделците? Дали треба земјоделците да се едуцираат дополнително и да ги следат европските трендови? Значи земјоделците, за помладите земјоделци, више сме доволно едуцирани. Може, значи, едукација никогаш не е добредојдена, значи секогаш е добредојдена. Можеме да се едуцираме уште, но имаме доволно интернет, пратиме, мислиме дека, јас лично за мене мислам дека имаме некое основно познавање, што не значи дека нема да го надградуваме понатаму. Зимоска можеме, а преку лето и јесен немаме време, значи цело време сме на нива. Зимоска тие 4 месеца што сме ноември, декември, јануари, февруари го користиме за едукација, одиме на сајми и така. Колку субвенциите ви помагаат во земјоделство? Значи субвенциите се неизбежлив дел од земјоделието. Доколку не се субвенциите, значи ќе нема да се живее добро, ќе се преживува едноставно. Значи ќе се живее со добра земја, ама ќе се мачеме вака. Имаме можност со субвенциите да ја обновиме механизацијата, да работиме. Да не се субвенциите, тоа нема да можеме да го успееме. Предходно имавте некаква механизација? Имам, еве, како што забележувате, тој е трактор, IMT, постар. Сега го зедовме ово, имаме и Джон Дер, 65 конја, исто така го зедовме со националната програма, го зедовме тој, пред 5 години. Го користиме, задоволни сме исто и од него. Тоа. Која е вашата препорака, особено до младите земјоделци? Значи, во земјоделието може да се живее и то добро да се живее, само треба малку повише труд, малку знање повише и ентузијазм. Значи што е најбитно, да сакаш да ја работиш таа работа, да тргнеш за да завршиш работа на нива, а не за да тргнеш да ти помине денот. Тоа е мое. Александар го оставивме да ги подготвува нивите за есенската сејдба, а ние дојдовме во селото Аргулица, кај неговите фарми, каде што, како што ни рече Александар, тука татко му е главен и се грижи за стоката во фармите. Костомир, дојдовме еве кај вас во Аргулица. Предмалку со вашиот син разговаравме на нивите каде што ја обавува есенската сејдба, практично ги подготвува нивите за сејдба. Тој ни рече: „Јас сум задолжен за ова, а татко ми повеќе се грижи околу фармата.“ Точно ли е тоа? Точно е. Ние тука се јеме крави, јеме телци, бици, јеме свини. Таму праси се тоа, гледам што ја мелам на млино, работа. Тоа, да се нарани стока, да се и чисти, да се врени. Имате собствена храна? Собствена храна.
Идеме и продаваме. Ние за нашите добитици произведуваме храна и продаваме за други. И онче повише. И жито нещо постанува и тоа продава. А што се случува со телињата или со младите прасиња? И па продаваме и доаѓат трговци тие. Ношто има и обличува на пазар прасите. И така. Како оди цената? Задоволни ли сте? Сега нещо станира, беше се явил некој, беше болест. Сега пуштија. Па добра е. Не може да речеш лошо е. Ние па некои много тражат. Тај што го купува, па скапаме, ние ще продаваме ефтино. Тоа е увек. Колко производство на млеко имате дневно? Около 100 литра. Некој шпат се нира, некој шпат е повече, некој вам просек е около 100 литра. Секој се бале да е ово камион, тук от шоколадци. Млекара има шоколадци и да е камион и го взима. Носим ги. Туди, он и взима. Плаќањето иде редовно. Цената е 21 плюс 4 субвенции. Около 25. Може ли коректно да се живе от земјоделство? Сега Александър и жена му е земјоделство. Пишано у фирмата. Она не иде на работа. И оно тоа, фирмата тоа живе. Я го помагам. Семејството Митеви е успешен пример на земјоделско семејство. Полни со оптимизам, тие порачуваат дека може добро да се живее од земјоделството и дека македонското земјоделство се наоѓа на вистинскиот пат.